Глобалниот еколошки фонд, програма за мали грантови, во оперативната програма 13 од Централната област биолошка разновидност спроведува активности кои што се однесуваат на заштита на биолошката разновидност од областта на земеделието. Во случајов се работи за проект кој што треба да ја заштити овцата, видот праменка, кој што порано постоел во Македонија, но со годиниве се изгубил, односно почнува да се намалува нивниот број, постои голема веројатност дека ќе го нема како вид. Глобалниот еколошки фонд има задача да го зачува, да ја зачува биолошката разновидност и во случајов ја заштитуваме овцата праменка, така што се одбрани видовите праменка од цела Македонија. Направено е основно стадо кое што потоа ќе се размножува. Со ова се постигнува зголемен број на видот праменка, единки на видот праменка. Се доведува можност да членовите на Сдруженијата на граѓани, кои што се носители на грантот и носители на проектните активности, да остварат своји приходи, што значи дека и социјалниот и економскиот аспект ќе биде присутен, ќе остварат профит и потоа ќе можат да излезат на пазарот, да бидат профитни, да можат да си остварат приход, кој што потоа ќе им поможе за развој на нивната локална заедница. Сдруженијето за на граѓани, невладината организација Биофарм Билино, во соработка со ГЕФ, програмата за мали грантови, направи еден проект во за развој на овчарството во Македонија, посебно на овој крај Кривопаланечкиот. Тука моментално во село Петралица се наоѓа една фарма, која фарма е за зачувување на автохтоната раса на праменка. Тоа е домашна раса на овци, која сметавме дека е загрозена како раса. И затоа ние, како Сдружение, направивме еден проект, кој во соработка, како што спомнав со ГЕФ, програмата за мали грантови од Скопје, ни овозможија да го направиме овој проект и да го реализираме. Така да моментално тука се присутни, како што се види, јагниња и поголем број на овци. Инаку во проектот беше предвидено и беа земени 229 јагниња во 2007 година во април месец, и од тогаш до сега полека се развиваше овчарството, така да дојдовме до еден степен да сега моментално има 270 овци кои се објагнија и имаат околу 270 јагниња. Како програма, програмата на ГЕФ, програмата за мали грантови, ни овозможија фактички заживување на овој проект со кој беа купени јагнињата. Што подоцна во рамките на проектот, исто така беше предвидено и органско производство, кое го регистриравме као такво. И во органското производство ние пред се, бидејќи има тука земја, прво земјата ја ставивме како органско, како земја за производство на храна, добиточна храна. А подоцна во план е самите овци да се стават во таа програма, значи да го спроведеме тој стандард за органско производство, каде што ќе се произведува органско сирење.
Значи фармата обстојува 2 години веќе и така се развива, така да во план и во планот на самото здружение и во самиот проект кој што помина во рамките на програмата на ГЕФ, програмата за мали грантови, беше и проширување на ова стадо, као и што гледаме веќе од постоечките 229 јагниња, веќе стадото полека се проширува, така да целта на самото здружение е да ова стадо прерасне во едно големо стадо кое ќе овозможи репродукција на поголем број грла на овци, со која фактички ќе заживееме овчарството во овој дел, посебно оваа раса, која раса фактички беше пред исчезнување, затоа што во процесот на пред долги години процес на меринизација е познат. Мериновцата учествуваше во хибридизација на нашата домашна овца, а подоцна беше Виртенбергот донесен, кај што беше фаворизирана продукцијата на месо, предходно со мериното беше на волна. Подоцна имаме и некои вкрстувања со некои други раси на овци, така да беше застапена многу хибридизацијата на ова овца и беше доведена до скоро до исчезнување. Инако, вкупната сума на проектот кој беше изработен од страна на Сдруженијето на граѓани Биофарм Билино, подпомогнато од страната на ГЕФ, програмата за мали грантови, изнесуваше 24.755 долари, од кои 50%, половината од сумата, беше обезбедена како грант од ГЕФ, програмата за мали грантови, а другиот дел од сумата беше обезбеден од самото здружение на граѓани Биофарм Билино. Инаку, голема благодарност до ГЕФ, програмата за мали грантови, што ни овозможи да го направиме овој проект. Благодарејќи на тој проект, моментално, здружението Биофарм Билино веќе е во изработка на нов проект, кој е веќе добиен од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и моментално е во почетна фаза на изработка на имплементација на тој проект. Проектот инаку органско село, кај што планираме фактички да се изработи еден план во кој сите овие површини кои претходно ги спомнав, што се ставени како органско производство, да можеме да ги имплементираме во рурален туризам, која би требало да премине во рурален туризам, така да се надеваме дека во иднина ќе успееме да направиме